Гледате ново издание на Трилинг Добровеч. Најпрво по оставката на Димитар Ковачевски од премиерското место, а потоа и по облекувањето на Тала Џафери од председател на собранието. Почнува постапката за избор на преодна влада. Со тоа, председател Пендаровски му го довери мандатот на Тала Џафери за шеф на новата македонска влада, или пржинска влада, која произлезе од договорот од Пржино. ВМРО ДПМН номинираше свој министри кои ќе партиципираат во оваа влада. Но, лидерот на најголемата опозицијска партија категоричен. Нема да го подржи, ниту пак неговите пратеници ќе гласаат за Тала Џафери да биде шеф на преодната влада. Сепак, според одредени проценки, преодната влада ќе има за цел и ќе се обиде да ги реализира и спроведе парламентарните избори. Како изгледаше и како функционираат двете досегашни пржински влади? Како беше односот и релациите помеѓу Македонското собрание и преодната влада? Во ово издание на Трилинг ќе разговарам со Трајко Велјановски, кој 8 години беше председател на Македонското собрание, во чиј мандат беа изгласани двете преодни влади. Гостин во Трилинг ќе биде и Оливер Спасовски, министер за внатрешни работи, но и во својство на поранешен премиер на преодната влада. Третиот соговорник во ово издание на Трилинг ќе биде Андреја Стојковски од Преспа институтот. Следете не. Кога бевме исфрлени од страна на политички службеници од собранието, тоа не се санкционираше и не се случи 27 април. Колку пржинската влада е функционален модел? Тоа е хибридно решение кое што е направено за во други околности и за други цели. Ова пржинска влада формирана не само ова, него што се формира и претходни, се спротивни на уставот и закона за организација и работа на органите на државната управа. Според мене лично немаме потреба од пржинска влада или од било каква друга влада затоа што институциите функционираат со полн капацитет и без никаква злоупотреба. Господин Велјановски, спиете мирно? Да. Чиста ви е совеста? Да, најчиста. Дали се чувствувате изневерен, предаден од поранешниот председател на владата Никола Груевски? Не. Зошто ви? Председател Пендаровски највидека можна е скора екстрадиција на Палевски од Турција. Таа треба да се случи час поскоро, меѓутоа се уште не е дојден моментот во кој што можеме да кажеме временскиот термин за екстрадиција. На пат до нова влада, дали е време за проветрување на политичката сцена? Голем контингент на гласачи на ВМРО ДПМН, например, не чувствуваат дека партијата треба во никаков случај да го промени својот став во однос на уставните амандмани. Тоа ги става во незавидна ситуација партијата и партиското раководство. Министер за внатрешни работи, можен лидер на СДСМ или председателски кандидат, беше технички премиер во втората пржинска влада со продолжен мандат. Добре да ја велам за Оливер Спасовски. Благодарам на поканата. Господин Спасовски, сега сте веќе министер во оставка, да речеме, до изгласувањето на пржинската влада. Но пред да се осврнеме на начинот на функционирање на пржинската влада, на неколку актуелни прашања, би сакал да добијам од вас одговор. Председател Пендаровски, највидека можна е скора екстрадиција на Палевски од Турција. Колку е тоа реално или шефот на државата авансира пред можната кандидатура за председателските избори? Тоа е едно прашање на кое што интензивно се работи во Министерството за правда и во секторот за меѓународна политичка соработка и Министерството за внатрешни работи. Интензивно работиме со колегите од Турција. Имаме секако предвид дека според тоа што се работи, можно е да очекуваме да имаме екстрадиција и таа треба да се случи час поскоро. Меѓутоа, се уште не е дојден моментот во кој што можеме да кажеме временскиот термин за екстрадицијата.
временскиот термин не би сакале да калкулирате со денови или месеци? Па не сакам да калкулирам воопшто, ја сакам да се случи тоа што е можно побрзо. Имаме детална информација во однос на целиот тој процес и јас очекувам да се случи таа набрзо. Јутоа не сакам да калкулирам ниту со делови, ниту со временски период. Екс-министерот Чулев најавува преиспитување на полициските постапки за случајот со МНАФ, за двојното убиство во центарот на Скопје. Стравувате ли дека кривично може еден ден да одговарате? Апсолутно сметам дека се што е направено во процесите, во постапките, во сето она што е работено, е направено така како што е пропишано во позитивните законски процеси. И апсолутно нема потреба да стравувам од никого, најмалку од Чулев. Дали за упадот во МНАФ полицијата имала информации? И ако немала, зошто? А ако имала, зошто не интервенирала? Бидејќи за вакви напади, во главам се карактеризираат како терористички чин. Прво, за упадот во МНАФ, полицијата реагира од моментот од кога била известена за тоа и сите постапки, сите действија на обезбедување на докази, предавање во јавното обвинителство и целата таа постапка ја заврши Министерство за внатрешни работи заедно со основното јавно обвинителство. Во овој дел сметате дека помалку иде бавно расветлувањето на целиот тој случај? Сепак за стратешки објект. Ние ги собравме сите податоци и информации кои што беа побарани до тој момент од страна на јавното обвинителство и од тука натаму веќе случајот го преземе со отворањето на истрагата целосно јавното обвинителство. Така да Министерството за внатрешни работи е подготвено во секој момент да одговори на секое барање кое што ќе го даде обвинителството, не само за овој случај, туку и за било кој друг, така да навистина и јас се согласувам, тоа треба да биде брзо и ефикасно, заради тоа што постапките кои што не се брзи и ефикасни, едно е креираат лоша перцепција и слика во јавноста, меѓутоа друго е тоа што таквите постапки може да ни се повторат. Вие ќе се сетите на настанот во собрание на црниот понеделник во времето на ВМРО-ДПМНЕ и на режимот, кога бевме исфрлени од страна на политички службеници од собранието, тоа не се санкционираше и не се случи 27 април. Господин Спасовски, руско влијание во Македонија, во политичките партии, во медиумите, деновиве не делава поточно. Господинот Груби зборува дека официјална Москва или руски инсталации се директно инволвирани во обидите да ја попречат македонската македонскиот пат кон Европската Унија. Дали е тоа реалност или всушност? Барате како влада и како вице-премиер господинот Груби се обидува да го амортизира гневот и незадоволството, например, од бавното спроведување или реализацијата на автопатот на коридорот 8 и 10, за кој се најавуваше како голем капитален проект. Дали постои руско влијание, дали постои влијание кое што не и посакува добро на Република Северна Македонија, тоа е факт. Дека постоја такви влијанија и секогаш кога сме доведени во позиција да остваруваме некој стратешки национален интерес, има обиди да биде попречена Македонија на тој пат. И вие се сеќавате на многу постапки во ширење на лажни вести, инклинирање во одредени институции, се сеќавате на протерување на дипломати од Северна Македонија и така натаму. Сето тоа е благодарение на активностите и работата на разузнавачката заедница во Република Северна Македонија. Така да, во тој правец ќе се продолжи и понатаму и мора да се продолжи, се со цел да не дозволиме некој друг да одлучува или да ни попречува остварување на некакви наши стратешки национални интереси кои што ги имаме. Секако дека европскиот пат за Северна Македонија нема алтернатива и
колку повеќе е засилено влијанието на Европската Унија, колку повеќе работиме на градењето на перцепцијата за тоа што значи Европска Унија, онака баш пластично прикажано пред граѓаните, толку повеќе ќе расти бројот на граѓани кои што ја подржуваат оваа идеја. Така да, секое влијание од било кого од надвор мора да се спречи и одлуките мора да бидат оставени на граѓаните и на институциите на државата. Професор Денко Малевски во однос на пржинската влада ќе констатира во една колумна дека пржинската влада беше формирана како услов за борба против организираниот криминал. Многу врева се дигна во јавноста дека и СДСМ не гласала за пржинската влада предводена тогашно од Емил Димитриев, во која вие партиципиравте. Но моето прашање е дали овој модел на пржинска влада е функционален и треба веќе конечно се изнеде модел кој ќе обезбеди, ќе биде согласност македонскиот устав. Кога говориме за формирање на така наречена пржинска влада, ние говориме за еден период, едно време, кога не само да беа исполнети услови, туку тоа мораше да се случи во тој момент, ако сакаме да државата биде ослободена од канџите на тој режим со кој што владееш. И се согласувам дека една од точките е борбата против криминалот во тој период. Меѓутоа, не помалку важно беше враќањето на слободата, на демократијата, на сето она што беше узурпирано во тој период. Така да, знаете дека целосната узурпација на институциите, целосната партизација и ставање во функција на партијата наместо на државата, допринесе да низ разговори се дојде до предлогот да имаме Министерство за внатрешни работи, Министерство за труд и социјална политика и заменици во финансии, во информатичко општество, администрација и во земјоделие. Тоа се секторите кои што најмногу беа злоупотребени во рамки на изборните процеси на многу начини. И токму тоа беше идејата зошто се формираше таа пржинска влада во тој момент. Изборот првичен на таквата влада беше на 11.11.2015 година, за да дополнително некаде во јануари месец се случи избор, односно промена на председателот на владата во тој период кога станува председател Емил Димитриев. Од денешен аспект ако гледаме, за тоа колку е напреднато македонското општество, демократизацијата, слободата на говорот, враќање на тие основни вредности и постулати, јакнењето на демократскиот капацитет на институциите и така натаму, навистина и низ анализа на претходните изборни процеси, ако ги погледнеме, ќе видите дека нити има злоупотреба од државните органи, ниту имаше нарушување на изборниот процес, секој изборен процес завршуваше со помалку неправилности и нерегуларности од тоа што биле предходно, високо оценети од страна на оние кои што не наблюдуваа, од страна на ОПСЕ, ОДИХР и другите меѓународни представници, и сметам дека апсолутно во овој момент, според мене лично, немаме потреба од пржинска влада или од било каква друга влада, затоа што институциите функционираат со полн капацитет и без никаква злоупотреба. Меѓутоа, господин Спасовски, вие говорите дека во тој период институциите биле узурпирани. И во последните меѓународни извештаи се нотира проблемот со партизација на институциите, проблем за корупција, криминал, неказнивост. Кога зборуваме за периодот до 2015, да кажеме, кога се формираше техничката влада, таа пржинска, како што беше договорена, ние не можеме да говориме за или да правиме паралела со ова што денеска го имаме во македонското општество. Целосна забрана за слободно изразување, нарушени демократски вредности, 22.000 граѓани кои што беа прислушувани до тој момент, тепани, избркани од собранија пратеници и новинари, узурпирани медиуми, купени преку институциите, целосна злоупотреба на
државните институции и органи, ќе ве подсетам само на самите изјави од вистината за Македонија, кога се говореше за тоа како во МВР ги узурпираат и техничките средства и човечките ресурси. Ќе подсетам на сведочењата во тој период дека ако не гласате за партијата на власт, не можете да добиете ниту ваучер за инвитро оплодување. И вака можеме да набројуваме уште многу, многу, многу други настани. А дали во моментот постои состојба на криминал и корупција? Да, постои, таа ќе постои понатаму. Важно е да имаме ефикасен систем на одговор на институциите во овој период. Дали денеска имаме демократија и слобода во изразувањето? Имаме. Слобода во медиумите? Имаме. Значи, апсолутно не можете да повлечете никаква паралела меѓу тој период и денеска. Дали треба да се поправат уште работите? Сигурно дека ќе треба да се поправат работите. И во делот на администрацијата, нејзината ефикасност, и во делот на правосудните органи. Меѓутоа, периодот 2015 и денеска, тоа е неспоредливо. САД и Холандија се најгласни критичари за застојот на реформите во судско-обвинителскиот круг. Еве да ви илустрирам. Се предвидува и се преведуваат и препродаваат петарди на Битпасар. Но за фатениот увозник Дритон нема никаква постапка. Знаете кој е Дритон? Прво, не дали е имаме двојни аршин? Не, прво, не е точно дека нема никаква постапка. Значи, кога се изнесува нешто, посебно во медиум, мора да видиме на ниво на добра информираност за постапките. Мислам дека Министерството за внатрешни работи информираше во однос на целиот овој случај. Така да, во целиот случај, не само Министерството за внатрешни работи, работеше и јавното обвинителство, тој беше задржан и предаден на понатамошна постапка во јавното обвинителство и во судството. Добро, демантирајте ме, докаде случајот со Дритон? Не, таму за работите не само со Дритон, за сите други. Од моментот кога одат во јавното обвинителство, ќе мора таму да ги побарат информациите заради тоа што тие можат да ви ги дадат докаде се движат тие истраги. Меѓутоа, јас потенцирав и на почетокот. Дали постојат слабости во правосудните органи? Да, постојат. И ние тие ги имаме нотирано или ги препознаваме, ги гледаме. Меѓутоа, ако направиме разлика помеѓу едниот период и другиот, денеска немате разговор, прислушувам во кој што ќе излезе некакво тефтерче од кое што се нотираат суди или јавни обвинители и на тој начин се узурпира тој систем. Има уште многу да се работи во тој дел да се постигне целосна независност, транспарентност, неселективност во постапките, меѓутоа напредокот е многу голем. Дали мрежата на високиот криминал е испреплетена и во полицијските структури? Секаде има врски и структури кои што допира до криминалните активности. Така да, ако погледнете изминатиот период, колку постапки имаме поведено во делот на криминал, на корупција, на учество на полициски службеници кои што биле, на учество на припадници во државна администрација, политичари и така натаму, сето тоа значи дека инклинираат и тоа не е случај само кај нас. Тоа е случај во секоја држава. Прашањето е само дали вие ќе имате систем кој што ќе одговори и ќе биде на страната на граѓаните, а ние тоа го правиме во момент. И околу предизборните калкулации и комбинаторики, дали е договорена коалиција СДСМ-ДУИ или окрупнување на Европскиот фронт на престојните избори? Тоа се концепти за кои што се разговара и се прават анализи се уште и помеѓу коалиционите партнери на Социјалдемократскиот сојуз, на таа голема коалиција што имаме, ние и секако на партиите кои што сака да се приклучат кон Европскиот фронт. Или партии, поединци, невладени организации, една структура целосна која што смета дека Република Северна Македонија мора да чекори цврсто на Европскиот пант и мора да има јасна визија за тоа каде треба да се движи. Така да, ова е период во кој што се прават сите тие анализи и сигурно дека ќе се донесат одлуките. За мене е многу важно да имаме во тој дел навистина добра понуда за граѓаните, која што ќе понуди известност, која што ќе понуди просперитет и која што ќе понуди остварување на нашите стратешки национални интереси.
Дали лидерот на СДСМ Ковачевски ве информираше за ручекот со Заев и Ахмети? Немам јас информација во однос на ручекот, некоја посебна од претседателот на владата, затоа што сметам дека тоа е разговор на луѓе кои што се одбрани да присуствуваат на таа средба. Тоа што беше соопштено во јавност, што сите ние го знаеме, секако дека биле теми на разговор предстојните избори, настапот на изборите и така натаму. Како ги доживувате коментарите кои неделава можеше да се слушнат од најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМНЕ, која е, впрочем, и убедена дека ќе победи на следните парламентарни избори, дека Оливер Спасовски бил најлошиот досегашен министер за внатрешни работи? Видете, за тоа постојат аргументи, постојат факти, постојат докази кои што несомнено се директен одговор на сите овие прашања. Прво, 2015 година го затекнав Министерството како високо партизирано и криминализирано. Министерство кое што злоупотребуваше човекови права, прислушуваше на 22.000 граѓани. Министерство кое што криеше убиства, ќе спомнеме за Мартин Нешковски и за припадникот кој што губи во тој период на обезбедувањето на Груевски. Ќе ја спомнам вистината за Македонија која што ја објавивме низ разговорите. Ќе спомнам за долг од 40 милиони евра. Ќе спомнам за никакви услови за работа на полициските службеници. И ќе спомнам за тоа дека беше една од најнетранспарентните институции, најзатворените во државата. Ќе спомнам за најмалото ниво на доверба кај граѓаните, историски најниско, и тоа оправдано заради случувањата кои што се денеска. И сега да направиме паралела што имаме во овој период. Министерството за внатрешни работи е институција една од трите најтранспарентни институции. Исто така со доверба која што се движи повеќе од 65% во сите овие години. Е министерство кое што од година во година има бројки на намалување на вкупниот криминалитет и изголемувањето на ефикасноста. 2023 година ја завршивме како година во која што имаме 8% намалување на вкупниот криминалитет визави 2022 и за 4% изголемување на ефикасноста. Е министерство кое што успеа целосно да ја консолидира и обнови воздухопловната единица, за прв пат да воведе можност за гасење на пожари од страна на полициските воздухоплови, за прв пат да успееме да поставиме систем за медицински транспорт, да реконструираме 80 објекти, да изградиме нов ИКТ центар со комплетна информатичка инфраструктура и да го смениме системот кој што бил во 80-тите години, да изградиме најсовремена форензичка лабораторија. Овие два објекти се со ИПА фондовите, со средства од Европската Унија, да изградиме нова полициска станица во аеродром, кој што е во тек на градба, да се започне реконструкција на целиот систем кој што е во Македонската телевизија за управните служби, да се набават униформи и многу други работи. И ако имате простор и време, можеме да разговараме. Добро, ова може да го споделите во текот на изборната кампања. Не, аз во текот на изборната кампања ќе го споделам. Меѓутоа, морам да ви направам паралела, бидејќи ме прашавте. А за паралелата, кога ме прашувате, мора да правиме споредба. Како било и како е денеска? Која е вашата лична амбиција? Мојата лична амбиција е да продолжи Република Северна Македонија цврсто да чекори по европскиот пат. А тоа е можно само со влада која што ќе биде предводена од Социјалдемократскиот сојуз и проевропските сили. Верувате кога лидерот на СДСМ вели дека по изборите тој ќе биде повторно мандатар на идната влада? Секако дека изборите, а базирано на се тоа што ќе го понудиме како понуда пред граѓаните, и кадровска, и програмска, и секако визијата, известноста, сигурноста која што ја нудиме,
дека Социјалдемократскиот сојуз ќе формира влада. Благодарам за гостувањето. Благодарам. Следете интервју со Оливер Спасовски, министер за внатрешни работи, кој беше всушност еден од премирите на една од пржинските влади. Од 2008 до 2016 година беше председател на Собранието. Во негов мандат беа изгласани пржинските влади. Од Емил Димитриев и Оливер Спасовски како премиери на тогашните две преодни влади. 8 години беше на чело на законодавниот дом. Во негов мандат, Собранието на моменти личеше на вистинско политичко боиште, кое на моменти ги поминуваше границите на нормално демократско соочување. Во вечерашното издание на Трилинг гостин е Трајко Велјановски, поранешен спикер на законодавниот дом. Господин Велјановски, ово е ваш прв телевизиски настап. Па, после долго време, после неколку години, може да се каже дека е прв. И сито и решето поминате во законодавниот дом, ни се еден турбулентен период. На почеток младце ќе ве навратам во ваше време. Чувствувате вина и одговорност што, например, во ваше време тогашната опозиција беше изфрлена на клоци. Се случи 27 април, упадот во законодавниот дом. Не, ја не чувствувам одговорност, затоа што јас си постапувам согласно правилата, деловникот и нормите. Сега знаете дека е политичко боиште во собранието, условно да кажам, и власта и опозицијата, и дојда до, за жал, до тие немили настани кои што беа да не навлегуваме сега во длабочина кој е бил предизвикал, па зашто било направено тоа. Дека не се добри, тие работи не се добри, но лично не чувствувам, затоа што јас сум таков легалиста и 8 и пол години кој што го водев собранието во три мандати, стриктно се држав по деловникот и нормите по кои што треба да постапува еден председател на собрание. Кој ги отвори тогаш вратите во законодавниот дом за да се случи упадот? Па не знам, тоа не ли си кажа обвинителството, си имаше во кој што се укажа, кои од ги отвориле вратите, сега да не навлегуваме во тој дел, затоа што ја не сум тој истражниот кој што први ја не сум знаел, но имаше истражни органи кои што ги утврдија кој што како направил во тој дел. Каде вие лично бевте во тие моменти кога се отворија портите од законодавниот дом? Во кабинетот мој, затоа што заврши тоа седницата, ја е продолжив за утрешниот ден, согласно деловникот па кажу, и не ни најмалку очекував дека може да се случи тоа. По својот кабинет горе. И очекував да се смири ситуацијата, да се разотидат пратениците и народот кој што беше надвор од собранија и да си продолжи утрешниот ден во редовна постапка кој што беше и одложен на седниците. Дали тоа беше своевиден институционален пуч? Од кого? Имаш и од поише, да. Ако се на навлегуваме, затоа ви кажам, ако навлегуваме во детали, има многу да се објасно. Начинот на изборот веќе беше недоловнички и не би сакал се во тој дел, затоа што би требало многу да се разглобува, инаку ја го сметам дека е неделовничка начин на избор. Според хиерархијата во државата, вие сте тогаш, во тоа време, сте биле втор човек на државата, после председателот. Па така доаѓа по уставот. Инаку ние сме парламентарна демократија, ако земите така парламентарна демократија, дори председателот на собрание може да се каже дека е прв согласно уставните овластувања. Денове многу тековни функционери на ВМРО-ДПМНЕ зборуваат за невиноста на осудените за 27 април. Со доза на патриотизам велат дека тоа било инструирано за упадот. Но сега вас ве прашам лично, но и дел од вашите поранешни сопартици, колеги од ВМРО, никој од вас не се огради од морална, етичка одговорност или не се огради од екс-премиерот Никола Груевски. Дали толку му верувавте во неговите постапки кои ги носеше? Па веќе секој си одговара за своите постапки. Јас не можам да се оградувам од вас или вие од мене. Секој си одговара за своите постапки и секој треба, ако чувствува некој одговорност, да си каже за самиот себе. А не некој за друг да каже. Јас така го толкувам, да. Господин Велјановски, спиете мирно? Да. Чиста ви е совеста? Да.
најчесто. Дали се чувствувате изневерен, предаден од поранешниот председател на владата Никола Груевски? Не. Зошто ви? Ви кажувам, секој си постапува согласно своите морални чувства за одредена постапка. Ако некој смета дека сгрешил, тоа се чувствува одговорност. Ако некој не, ако нема никаква одговорност, зошто да има морално нечиста совест, кој што вие сакате да ја представите. Пред да се осврнеме околу формирањето и гласањето на Пржинската влада, уште неколку прашања. На Фейсбук преписките од Будимпешта, Груевски, незадоволен е и од вас. Но вели, за Трајко имам што да кажам. Грешка сте. Погрешни Фейсбук статуси цитирате. Грешен ви е Фейсбук статусот. Дали сте биле во контакт со Никола Груевски откако замина од државата? Не. Друг пат проверивајте ви Фейсбук статусите пред да ме прашате. Не е веродостојен неговиот статус? Не ви е точен Фейсбук статусот. Господин Велановски, како е вашето искуство со изборот на Пржинската влада? Како беше, какви беа релациите меѓу собранието тогашно и пратениците со тогашната преодна влада, имаќи во предвид дека имаме законодавна и извршна власт? Колку Пржинската влада е функционален модел? Тоа е хибридно решение. Е сега ако ги следите и моите Facebook статуси, ќе видите дека јас у последно време кажувам дека е тоа хибридно решение, кое што е направено за во други околности и за други цели. Тоа беше согласно некоја вика техничка, таа е чиста Пржинска влада. Затоа што произлезе од Пржинскиот договор во кој што беше склучен јуни 2015 година. И после се формира три Пржински влади пред да дојдат до изборите во 2016 година декември. Едната беше во ноември, кај што ја предводеше Груевски, и беа уклучени таму двајца министри од СДС, Спасовски и Ременска. Втората беше во јануари, кај што, согласно Пржинскиот договор, требаше председател на владата да поднесе оставка, нов да дојде, тогаш дојде господин Темил Димитриев како мандатор. И тогаш СДС не ни учествуваше во гласањето за своите министри во јануари 2016 година, за тие што ги предложа. И малку сами е чудно кога и тие кажуваат како може некој да предлага да не гласа, кога се тие првите го направи. И послем ради икс околности, пошто СДС нечеше да учествува и да го почитува договорот Пржински за одржување на првите избори 24 април и вторите за 5 јуни, се повлекува и поднесува оставки од Пржинската влада. Се констатираат и оставки и во септември 2016 година се формира пак трета Пржинска влада, во која што учествуваше СДС, и таа Пржинска влада ги спроведе изборите во 2016 година, во декември. Тоа е во однос на првиот дел и кој што прилезе. И тогаш беше така регулирано во Пржинскиот договор, дека таква Пржинска влада ќе се формира и ќе биде само за изборите за 2016 година. Еве, сакам и вас, ама и на јавноста да наметнам една идеја, не идеја, не едно моје укажување, дека ова Пржинска влада формирани, не само ова, него што се формира и предходите, се спротивни на Уставот и Законот за организација и работа на органите на Државната управа. Господин Велјановски, ако е спротивно на Уставот изборот на Пржинската влада, ако еве ВМРО ДПМН е деновија и лидерот Мицковски вели дека е нефункционален овој модел, дека они дури понудиле идеја ова политичката влада да ги спроведе изборите, но сепак се одело со решение и овие избори да се иде со Пржинска влада. Кој е моделот прифатлив што може да спроведе објективни, демократски и фер избори? Зошто мораше и зошто мора и овој пат да идеме со Пржинска влада? Ние, за жал, почнуваме да залекнуваме
заличуваме на договорна демократија отколку на парламентарна демократија. Значи, ние некоја ще се договараме за нешто што е ван законите и уставот и го применуваме и кажуваме така се договориле лидерите на политичките партии. Сега ме прашувате кој е модел. Така, први ни е за да имаме условно да кажам признаени избори, а тој ще губи, така. Треба да имаме демократска култура и да ги почитуваме изборите и волята на народот, она како што одлучил на изборите. Ако веќе сметаме дека не може тоа, разбирате, има други примери кај што има експерска влада. Во кој што, дали во Бугарија беше или во други држави, можам да ви да се изгугла да се види, дека има држави кај што има експерска влада, например, 30 дена, 40 дена пред изборите ги спроведуваат изборите. Да се каже дека веќе не е потребна пржинска влада е голем комплимент за сегашната влада и за владеачките партии која сочинуваат. Тоа е признание од опозицијата до власта дека довербата во честната смена на власта е воспоставена и дека не е потребно ова глупаво под наводници решение кој не е така глупаво кога си имате работа со нечесни и нефер политичари, ке напише во колумна минатата година поранешниот амбасадор и професор Денко Малевски. Што вие мислите? Него да го коментирам? Вашем видување. Не, моја видување кажа, нема потреба него да го коментирам. Тој сам ја нека си каже. Јас сметам дека треба да се има политичка влада и да се ги спроведе изборите и да имаме демократска култура на признавање на изборите резултати и на волјата на граѓаните. Дали јавајки на националните чувства на македонските граѓани, ВМРО ДПМН категорично вели против премиер Албанец за преводната влада? Не, видете са, ова беше договорен премиер. Така, договорија уште пред да ја формират ова влада во после изборите 2020 година и договорија дека СДС и ДУИ дека ќе има технички премиер Албанец. Што значи дека на ВМРО ДПМН им било јасно зошто сега се против Талат Џафери? Ама тие го договорија, тие можат и сега да се формираат политичка влада. Не мора да чекаат 100 дена. Може 2 месеци, 3 месеци, не е проблем. Зошто не го направија тоа, ако смета дека... И јас како што гледам дека ВМРО ДПМН не се противи на тоа дека е премиер Албанец или нешто. Он, ВМРО ДПМН, кажува за личността која што е предложена. Господин Велјановски, ВМРО ДПМН според сите истражувања е во фаворитска позиција на престојните избори, меѓутоа недела американскиот дипломат О'Брајан сугерира нон-пејпер со кој ВМРО ДПМН на избирачите би им објасниле или би им понудиле како би го решиле спорот со Бугарија и би се спровеле уставните измени. И сега прашањето ми е едноставно. Дали ВМРО ДПМН игра на картата на билдање на рейтингот за домашна употреба меѓу граѓаните, а при тоа дека кога би дошле на власт дека сепак во нивен мандат ќе бидат изгласани уставните промени? Би прашал се зошто е, не само јас прашувам и други, зошто не беа ставени уставните амандмани на гласање. И најдобро по мене ќе беше да се стават уште пред година дена истите овие уставни амандмани, да се кажеше собранието и согласно резултатите од гласањето ќе имаше или нови избори или ќе се продолжија уставните амандмани, до сега ќе поминаваше една година дена од како тој процес ќе се види како ќе се изјаснија пратениците во собранието. Значи ние непотребно изгубиме година и пол после тој француски предлог, нели, што произлегува уставните амандмани. Ние треба да кажеме, да ги видиме резултатите од изборите. Значи, резултатите од изборите ќе диктираат темпото на активностите на новата влада и новиот парламентарен состав. Вие, како што кажате, ВМРО ДПМН по сите анкети убедливо води. И дори ја би кажал, ако има референдумско изјаснување, не е чудо да има
и абсолютно мнозинство. Но без оглед на то, еве кажувам, не само ВМРО да помене, и било која друга влада, друг парламентарен состав, треба да води сметка за интересите на граѓаните, да не ги загрози националните интереси на граѓаните во Република Македонија и да најди модус, механизам во кој што ќе се придвижиме во Европската заедница, затоа што, а верувате, кај народот владе голема депресија. Дали преговарачката рамка со Европската унија е на штета на националните интереси? Та е најголемата штета. И протоколите, двата кои што се подпиша. Та наметната, условно да кажам, преговарачка рамка и делови од преговарачката рамка кои што ги загрозува националните интереси. Сметате дека може ВМРО ДПМН да репреговара нов договор со Бугарија? Па треба да се најди механизам за да може да се оствари тоа. Дали вие мислите дека постои друга алтернатива освен членството во Европската унија? Не. Најбитно не е членството, не е да постои. Најбитно, најбрзо треба да го оствариме. Што поврзо да го оствариме, што кажав. Ако забавиме со тие процеси, ќе имаме демографска пропаст на државата. Граѓаните ќе ни се иселат. Нема работа, осиромашување. Не сметате дека прокоцкавме преголеми шанси за да стигнеме до преговарачка рамка со ЕУ, а сега сме заложници поради внатрешни битки меѓу едните и другите. Говорам пред се меѓу СДСМ и ВМРО. Па видете, ако се повратиме назад, ние сме прекоцкали уште 90-та година шансата и за НАТО и за ЕУ. Значи, точно дека може да сме пропуштиле, ама треба да се гледат околностите и конкретно која била целта што требало да се плати за да се заврши тој процес. Добро, прокоцкавме и шанса да договориме, да постигнеме договори со Грција во времето на мандатот на Груевски, кога имаше сериозно добар предлог за името, кога тогаш предлогот беше за билатерален однос, а не и за меѓународна употреба. Па затоа кажувам, сме прокоцкале и во тоа време, но и од 90-та година натам сме прокоцкале за, веројатно може би, ако на време сме го фателе возот, би биле сега долго време и членки на НАТО и членка на Европска унија. Затоа кажувам дека една од приоритетните задачи на оваа влада, идната што ќе биде, да што побргу се приклучиме на возот на Европска унија, за да можеме да има напредок на државата. Господин Велјановски, ВМРО ДПМН најавува дека кога ќе дојде на власт, ќе го ослободи судството, македонското судство од политички бизнис. Стеги и најавува при тоа дека ќе ги прочешла сите сомнителни противзаконски дејствија во државата. Дали ова на поведок не ви наликува на реваншизам? Па не ви рекол дека, зошто реваншизам? Ако нешто се проверува дали било исправно, не реваншизам. Ако било исправно, никому ништо. Ако не било исправно, тој нека му ја мисли, условно да кажам. Јас, како што знам, дека во тој дел во однос на реформите кои што се најнеопходни во однос на нашето пристапување во Европската унија, тоа е реформите во судството, мислам дека како тоа ќе се спроведе, ќе го има во програмата ВМРО ДПМН и врз основа на таа програма ќе ги спроведува реформите во судството. Бевме оквалификувани како хибриден режим, заробена држава. Како денеска би ја дефинирале состојбата во која функционираме? И хибриден или заробена држава. Двете се ги надоградуваме ние. И хибриден и заробен. На крајот, какви се вашите лични проценки постизборни? Како ќе изгледа Македонија по изборите? У која смисла како ќе изгледа? Во однос на распоредот на силите. ВМРО, како што кажа, ВМРО ДПМН треба ќе биде власт, а битно со колку пратеници е зависи од излезеноста на граѓаните во Македонија. Што поголема излезеност има,
што поголемо референдумско изјаснување, поголема убедлива победа ќе биде на ВМРО-ДПМН и верувам дека како предводник на новата власт за бргу време ќе се осетат позитивни промени во државата. И тоа ќе биде и задача и цел на ВМРО-ДПМН како владеачка партија. Господин Велјановски, ставивте крај на политичката кариера или... Не, малку одмор има. Очекувате лидерот Мицковски повторно да ве разигра политички? Па јас сум тука секојаш, не мора... Како мислите да ме, да ме разигра? Јас сум тука, инако не сум се појавувал во јавност, инако сум тука. Јас сум во ВМРО-ДПМН 30 години. И Христијан Мицковски како лидер на ВМРО-ДПМН е третиот председател. А јас сум во таа партија. И секогаш, кога можам, ќе согласно моето искуство, ќе дам свој придонес во било која сфера, кај што јас можам да дам. Јас сум бил во Министерство за правда, сум бил во Собрание, пратеник и така. Тоа беше Трајко Велјановски, поранешен председател на Македонското Собрание. Најпрво разговаравме околу тоа како изгледаше Македонското Собрание, додека тој беше спикер на Законодавниот дом за упадот во Собранието, но и се осврнавме и во пресрет на формирањето на пржинската влада. Политички калкулации и комбинаторики во пресрет на парламентарните избори. Европски фронт наспроти Европски сојуз. Кој со какви идеи и програми ќе излезе на предстојните парламентарни избори? Од 2013 до 2021 имавме серија на изборни циклуси. Во ова издание на тренинг со говорник и гостин ќе биде Андреа Стојковски, извршен директор на Преспа институтот. Господин Стојковски, дали фактот што сега парламентарните и председателски се во речиси идентичен термин, всушност ќе биде дополнителен мотив кај граѓаните да излезат и да гласаат? Граѓаните вообичаено излегуваат и гласаат на парламентарни избори. И предпоставувам дека тоа е мотивот зошто се поврзуваат парламентарните со председателските избори, во вториот круг на председателските, за да има поголем мотив кај поголем дел од граѓаните да излезат и да гласаат на председателските во вториот круг и на парламентарните избори. Ова се случи, се има случено и предходно и беше на истиот начин моделиран изборниот календар за да можат да се одвестуваат двата изборни циклуси, односно не двата изборни циклуси, туку вториот круг од председателските избори со парламентарните избори, повторно поради мотивот кај граѓаните да излезат на парламентарни избори и да гласаат. Вообичаено, трендот така покажува изборната излезноста и мотивот на граѓаните да учествуваат на изборите е поголем кај парламентарните зашто кај други. Зошто кај граѓаните има или што всушност граѓаните на овие избори би ги мотивирало да излезат и да гласаат? Уф, ова е многу тешко прашање. Ако се движам по она што сме го правеле како истражување пред неполн месец, малку повеќе од еден месец практично, неколку дена, она што ние истражуваме во главном односи со други држави и надворешна безбедносна политика, за 70% од граѓаните членството во Европската Унија е единствена опција за државава. Нормално тоа е и најдобрата опција за државава. Така би можело да се толкува овој одговор. Она што е исто така интересно од тоа истражување, кога ги прашавме зошто е најдобра опција за државата членството во Европската Унија, најдобар дел од граѓаните, мнозинство од нив, прв избор го покажуваат економскиот развој и нови работни места. Па потоа зборуваат за владење на правото, па за почитување на човековите права, па на крајот зборуваат за транспарентност и борба против корупцијата. Тоа се првите четири карактеристики зошто сметаат дека ЕУ треба да биде нашата најдобра опција. Ако тоа го пренесам на избори, веројатно економијата почнува да станува
многу повеќе прашање на одлучување на парламентарни избори, иако не можам да кажам дека таков беше случајот 2016 година, не можам да кажам дека бевме во таква фаза додени во 2020 година. Најчесто електоратот гласа за партија, а не за кандидат. Тоа го покажуваат сите статистики. Дали во случајот со председателските избори таков ќе биде односот на избирачите? Дури и ке председателските избори, кога ги гледавме низ призмата на излезност, на однесување на добиени гласови, постапување на гласачите и демографски карактеристики на населени места на политички партии, главно гласачите одлучуваат за политичката партија. Многу мало влијание има улогата на личноста на кандидатот. Се уште се држиме во таква некаква блоковска поставеност. Што не очекува после изборите? И каква слика ќе добиеме постизборна? Треба да се има во предвид и времето во кое што се прави самата анкета, колку е близу или колку е далеко од изборите. Она што треба да се земе како добар индикатор веројатно е пропорцијата на гласовите помеѓу политичките партии, бидејќи тоа горе долу се задржува. Сега има такви кои што зборуваат за кредибилни истражувања и институти и помалку кредибилни, ама за тоа веројатно не сум меродавен да ценам. На пат до нова влада, дали е време за проветрување на политичката сцена? И како вие гледате на овие поделби Европски фронт наспроти Европски сојуз? Во овие можни политички калкулации, окрупнување на владеачката гарнитура наспроти зголемување на опозицијскиот блок? Мора да бидеме и тука до некаде предпазливи, ако само ги читаме изјавите и како настапуваат политичарите, тогаш сите се многу проевропски определени или многу прозападно определени. За разлика од политичките елити, граѓаните размислуваат на поинаков начин. Например, пред малку зборувавме за односот на политичките партии визави прашањето за пристапување во ЕУ. Она што можевме да го забележиме од нашето истражување во декември завршено, беше дека голем контингент на гласачи на ВМРО-ДПМН, например, не чувствуваат дека партијата треба во никаков случај да го промени својот став во однос на уставните амандмани. Без оглед кога тие ќе се случуваат, тоа ги става во незавидна ситуација партијата и партиското раководство да постапуваат или да зборуваат на определен начин. Тоа е последица на наративот кој што го граделе долго време. Меѓутоа, во овој момент, освен начално застапување за проевропски, за Европска Македонија или за пристапување во членство во Унијата, немојте да очекувате дека ќе добиете поинакво искажување или дополнување на тоа како гледаат дека државава ќе стане членка на Европската Унија. Во таа смисла, окрупнувањето на политичките блокови е исто така, или формирање на некакви политички блокови исто така може да ја олесни работата. Ќе олесни работата на гласачите. Меѓутоа, поврзувањето на политичките партии, иако политиката и математиката не се исто, 1+1 никогаш не може да бидат 2, уствари може да бидат 2, ама може да бидат и 2,5 и 3, може да биде и 1, може да биде и 0 во политиката, во математиката е тоа секогаш 2. Ако се знаат да се пратат вистинските пораки, ако се ангажираат гласачите со добро објаснување,
со добра комуникација, мислам дека може многу да се промени состојбата. ВМРО-ДПМНЕ е убедена дека ќе има убедлива победа на предстојните парламентарни, а е сигурна дури и дека нивниот кандидат за председател кој да е ќе победи и за иден шеф на државата. Од друга страна, лидерот на СДСМ и довчерашен премиер Ковачевски најавува дека повторно ќе биде мандатар за состав на идната влада по изборите. Кои се вашите лични проценки? Па добро, јас не правев лични проценки. Гледавме во институтот малку подалеку. Ги зедовме изборните циклуси во последните 10 години. Од 2013 година до 2021 година ги зедовме сите изборни циклуси. Ги исклучивме гласањата за градоначалници, затоа што не покажуваат многу. Меѓутоа ги задржавме председателските избори затоа што анализиравме блоковско организирање на изборите во 2024 година. Од она што можевме да го видиме е дека еден од блоковите или ајде вака ВМРО-ДПМНЕ е точно е дека успеал да обезбеди поголем квантум на гласови на локалните избори 2021 година. Меѓутоа, не можеме да забележиме дека тој квантум на гласови може да порасне премногу во 2024 година. Зошто го кажувам ова? Затоа што на сите работи кои што се случуваат на моментот дека ВМРО-ДПМНЕ е опозиција, дека последната промена на власт се случи 2017 година, значи должината на периодот на владење, мислам дека не покажа капацитет за раст на политичката коалиција. И во таа смисла, организирањето на проевропски фронт или на Европски сојуз може да ја промени работата многу. Земевме во предвид каква е демографијата на политичките партии. Затоа што зедовме податоци кои што се направени од постојни анкети, гледавме, кросреференцирахме податоци, демографски одговори и така натаму. Ги гледавме и ги потврдувавме истите податоци со пописните податоци по населени места и демографијата на населените места. Да видиме колку тие коинцидираат. Потоа зедовме, обработувавме податоци за излезност и тоа излезност просечна на национално ниво, меѓутоа е излезност која што подоцна ја анализиравме до ниво на гласачко место. Ги анализиравме гласачките места, распоредеността на гласачките места или геолокацијата на гласачките места. Зедовме други дополнителни статистики кои што можеа да не водат во некакво анализирање на начин на одлучување или на постапување на гласачите. И на крајот зедовме податоци од јавно достапни анкети. Гледавме пропорцијата помеѓу политичките партии, ја гледавме пропорцијата помеѓу анкетите и изборните резултати, поврзувајќи ги при тоа изборните циклуси и времето кога се правени таквите анкети, за да може да ни помогне во некакво анализирање или проектирање на некакви резултати. Ако тоа земеме да го проектираме или да го ставиме во модел за следење и проекција на однесување на гласачите, мислам дека шансите за победа на проевропскиот блок наеднаш многу растат. Имајќи ги во предвид, реков, излезноста, демографските показатели на политичките партии на населените места, трендовите на однесување на овие изборни циклуси, дури и на изборните циклуси за кои што слушнавме колку биле со изборен инженеринг. Благодарам за гостувањето во емисијата.
благодарам и на вас. Следва разговор и гостување на Андреа Стојковски, извршен директор на Преспа институтот. Следвте уште едно издание на ТВ магазинот Трилинг, во кое гостува Трајко Велјановски, поранешен председател на Македонското собрание, Оливер Спасовски, министер за внатрешни работи и поранешен премиер на преодната влада, како и Андреа Стојковски од Преспа институтот. Довидување до идниот петок во исто време.